Селата во општина Сарај, како што се Буковиќ, Бојане, Рашче, Ласкарци и Свиларе, со години имаат проблем со чиста вода за пиење. Градоначалникот на општината Блерин Беџети во пресрет на локалните избори, заедно со министерот за транспорт и врски Благоја Бочварски, излегоа на целото Рашче за да покажа дека започнале работите за изградба на резервоар за вода, кој ќе помогне овие села да имаат чиста вода. Извршиме увид во градежните активности за изградба на новата водоводна мрежа за населените места Рашче, Копаница, Бојане, Буковиќ и Ласкарци. Но министерот не го спомна селото Свиларе, затоа го прашавме градоначалникот. Турбан улетев шоди Свиларе, шварто да нормени прато, че кам проблеме муви. Цила Свиларе улетев. Свиларе пошто. А ти као проблем ме ни пиес е Свиларе, злеје ми на комуниким ме у Исиелсин, че ош годар читетич купи, да нормалишќе, нормарим на прѓиси, као проблем е да ни пиес на Кондов, као проблем е да дикун тијетер, да не ни гањи изједим проблемот. Проектот што беше промовиран ќе чини 40 милиони денари, додека според градоначалникот Беџети, првата фаза од работите ќе биде завршена за два месеци.